До крајот на годинава земјоделците можат да доставуваат барања за легализација на изградените објекти, фарми на градежно земјиште. Барањата за легализација треба да се поднесат во општините на живеење. Со измените на Законот за постапување со бесправно изградените објекти, рокот за легализација на диво изградените објекти е продолжен за една година. Продолжувањето на рокот е со цел да им се излезе во пресрет на големиот број граѓани, вклучително и на земјоделците кои досега не ја завршиле постапката за легализација. Досега бројот на земјоделските стопанства и чии што објекти се легализирани е исклучително мал и поголем број од истите ја немаат искористено можноста која ја имаше понудено законот. Нерегулираниот статус на објектите за земјоделска намена на градежно земјиште негативно влијае на можноста за модернизација и реконструирање на земјоделските стопанства кои се занимаваат со сточарство и ги оневозможува стопанствата во користење на државната финансиска помош за земјоделство. Соопштуваат од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство.